Ротари клубот од Кавадарци деновиве одржа доброволна вечер на која беа дарувани средства. Овој пат истите беа наменети за детските градинки во Кавадарци. Во изјавата за јавноста Зорица Ставрова рече дека собраните средства од вечерта која се одржа во ресторанот на Агропромет Тиквешанка ќе бидат наменети за дидактички материјали и други спортски реквизити за децата. Оваа година се одлучивме средствата собрани со донациите во нашиот град од бизнис заедницата, од локалната заедница, од нашите членови и ротари пријатели, да ги намениме за проектот за градинките Рада Боцева во Кавадарци, за сите четири градинки. И тоа поконкретно планираме да набавиме дидактички материјали и спортски реквизити. Ова е, ние го третираме како централен, како главен проект, меѓутоа во текот на целата година имаме активности кои што главно се насочени кон децата. На пример, веќе еве во оваа ротаријанска година, во овие 2-3 месеца, имавме два така, две помали активности, да не ги наречам проекти, со дечињата без родителска грижа од нашиот град, исто така со тим на гимназијалци, кошаркари беа исто под наше покровителство во Сентански и така. Некои други помали активности, понатаму ќе продолжиме. Има план за цела година кој што не би го, нели, сега елаборирала во детали, меѓутоа генерално најголем дел од проекти се насочени кон децата. А овој во градинката, посебно ни е мило што оваа година средствата одат таму, затоа што градинката згрижува дури 1100 дечиња во градот, кои што бројка која што секоја година расте и донацијата ќе биде валидна, ќе биде од полза на многу генерации дечиња понатаму. Затоа ни е посебно драга. Ова донација ќе биде од многу големо значење. Дидактичките материјали и средства и спортските реквизити се од големо значење, бидејќи се развива нормално когнитивниот развој, односно вниманието, помнењето, говорот, а посебно фината моторика кај децата. Со спортските реквизити исто така се придонесува за психофизичкиот развој, за правилен развој уште од најмала возраст, да не дојде до искривување со различни вежби во текот на активностите. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на Ротари клубот што не избраа токму нас за да донираат во нашата градинка, а исто така благодарност и од страна на сите дечиња во град Кавадарци.